Драги гледачи, добро вечер. Гостин во вечерашната емисија ќе ни биде господинот Александар Туџаров, член на навивачката група Ајдуци. Господинот Туџаров, што имате вие да кажете во врска со натпреварот во собота во финалето од Кошаркарскиот куп на Македонија помеѓу Фени Индустрии и Струмица 2005, каде што загубивме несреќно и со помош на судиите од 86-83 во последната секунда од натпреварот. При што бевме и брутално нападнати од полицијата во Кавадарци, без причина бевме тепани. Што имате да кажете во врска со тоа? Тоа врска може да кажам дека полицијата не тепа намерно, дека ние не направивме ништо и полицијата почна од едно време да не тепат со палки, да не ударат по грбот и да не носат во станица. И потоа може да кажем дека за судиите, судиите ја направи сета ова работа, судиите беа за Фени Индустри од едно време. Ние имаме многу голема шанса за победа. Ние воламе со 10-15 коша разлика. Ние бееме сигурни, посигурни, успешни за да бидеме шампион во Купот на Македонија. И сакам да кажем дека ова не е фер, така што ни прават. Добро, одиме со следното прашање. Што ќе им порачате вие на навивачката група? Како се вика од Кавадарци? Јас не ги знам. Кои се тие? Лозари. Лозари. На Лозари и на портпаролот на КК Фени, на КК Фени Дивна Пешик. Што ќе им порачаш ти? Ќе им препорачам на нив дека ќе ги гипсирам цели и ќе ги пуштам дома да си одат во тоа селско Кавадарци. И од Посилно, и погласно, погласно. Кои се тие Лозари? Кои се тие Лозари? Лозари се село од Кавадарци. А ние сме Ајдуци закон, они се Лозари. Сила, се пешка околина. Чудна фамилија.